Постановката на комедијата „Болва Вуво“ од 1974 година во режија на Димитрие Османли со 333 изведби од звездената екипа, во која меѓу другите настапуваа Стево Спасов, Димче Мешковски, Мите Грозданов, Сабина Ајрула, Мајда Тушар, денес е носталгична историја. Новата генерација на Драмски театар става свој печат на текстот на Жорж Вејдо од 1907 година, кој зборува за премрежјата и предизвиците од секојдневието на човекот, вели режисерот Синиша Ефтимов. Станува збор за меѓучовечките односи, претпоставувам, за воопшто еден пресек на човековата цивилизација и неговите стереотипи, обичните премрежија и предизвици со кои што се соочуваме во секојдневниот живот. Тргајќи ги на страна, она, нели, сите негативни влијанија кои што можат да ни го, овој, расипат расположението. Низ комични ситуации што динамично се менуваат, претставата зборува за обидот на Рената во изведба на Ања Митиќ да го фати сопругот Виктор Шатев во неверство, лажирајќи му љубовно писмо од непозната жена, што таа ќе го напише со помош на другарката Луси и куќната помошничка. Таа е доста несигурна, има еден, како би рекла, штреберски момент во нејзе, кој што и затоа и ја вика својата другарка во нашата претстава Луси, да ѝ помогне за да го фати, бидејќи она не знае сама како. И тоа што таа не знае и ја вика својата другарка, мене ми отвори едно сосема друго, поразлично гледање кој може да е овој лик. А ликовите на директорот на осигурителната компанија Виктор и на неговиот брат близнак Поше, рецепционер во хотелот Лаки, му се доверени на Дениз Абдула. Што има два лика кои што треба да се играат паралелно, промените на костими од позади сцена, трчањето. Тоа ми беше предизвик од сам старт и знаев дека ќе биде доста тешко, но ете, некако успеавме за доста кратко време да доеме до резултатот. Периодот на Бел Епок, во кој Фејдо го сместува дејствието, овдека е транспониран во 80-тите години на минатиот век, со фиксниот телефон како средство за комуникација, согласно побарувањата на текстот, во кој пораката од љубовното писмо патува побавно, создавајќи хаос наоколу. За ваквото визуелно обликување беа ангажирани Раде Василев како костимограф и Мартин Манев како сценограф. Новата постановка на „Болва Вуво“ со младешката енергија и прикажана креативност гарантира хит со долг век на репертоарот на Драмски, како и првата постановка.